гласови, грла од задевки, трешта од насмевки. И дојдете, видете, кловнови бидете, желби отклучете, гегови учете. Дојдете, видете, кловнови бидете, желби отклучете, гегови учете. Ова е борилиште, ова е лечилиште, ова е за кловнови супер училиште. Врија од асови, еча од гласови, грма од задевки, трешта од насмевки. И дојдете, видете, кловнови бидете, желби отклучете, гегови учете. Дојдете, видете, кловнови бидете, желби отклучете, гегови учете. Почитувана публико, почитувана публико, од машки, женски, среден род, младици и возрасти, драги гледачи, другари и другарки, другари и другарки, ученици и ученички, дедовци и забавачиња, почитувана публико. Чест ми е и задоволство да ви го прикажеме најславниот циркус на свет, циркусот Атракционал! Атракционал! Циркусот Атракционал ги има посетено сите светски престолнини. Париз, Токио, Лондон, Москва, Торонто, Сиднеј, Техеран, Пекинг, Рио, Ленинград, Белград, Бежиград. Зашле, Задорче, Задориче, Горно и Долно Липсиче, Нова Футландија и Нов Јужен Велес. Драги гледачи, на својата светска турнеја циркусот Атракционал е ве конечно тука кај вас или поточно на малите екрани, за да ви ги прикаже најголемите, најневообичаените, најсензационалните сензации собрани на едно единствено место. Внимавајте, голем циркус за старо и младо. Внимавајте! Не заборавајте! Гледајте! Не пропуштајте! Гранд табло со 16 чистокрвни арапски коњи во газ и во мирување настапуваат извежбани дресери и јавачи на коњи. Циркусот Атракционал ве вика! Побрзајте, соберете се сите, големата претстава може да започне. Деца, внучиња, ова, дедовци, баби, големи, мали, ученици, побрзајте! А ако не сте пред екраните, повелете, побрзајте децата напред, останатите задни, за да не им пречат. Атракционал ве чека! Настапува господица Габриела Силни, најсилната жена на светот. Уметнички натрапез и тел со светлосни ефекти се сестрите Роси. Најопасна точка на програмата, Мона Лиза, каде што секое невнимание се плаќа со Со глава! Сензација! Вртачи начини, еквилибристи, егзибиционисти, жонглери, балансери, дресери, акробати, автомати, ама и клоунови августи, лавови, слонови, змии, мајмуни, диви питоми, ама и клоунови августи. Голтачи на оган, водопијачи и пушачи. Ама и клоунови августи. Циркусот Атракционал ќе ви ги претстави разните факири, разните мушкетари, со саби и со други латни орудија. Да. Настапува и светски познатиот астролог, психолог, уролог и театролог и католог Џовани Дела Тера. Почитувани гледачи, Џовани Дела Тера, сензација без почеток и без мера. Почитувани гледачи, единствена можност, Могадор Швински, Могадор Швински, човек фиу ракета, истрелан со топ кон вселената со неверојатна брзина, Могадор Швински. Гледајте, не заборавајте. Циркусот Атракционал, драги гледачи, за сите вас! Со ништата стануваат реалност. Тука сме! Ваши сме! Дојдовте! Останете! Циркус, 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 циркус. Ало! Зошто не почнуваат, а? Има ли овде циркус, ало? Ни ветивте циркус, нешто почеток, циркус, ама... Кој е вашиот управник? А? Сакам да зборувам со него. Не, не по телефон, лично сакам да зборувам со вашиот управник. Ајде, има ли овде циркус или нема? Слушајте ми! Абе, излез! Леле. Ќе ве тужам! Ги лажете работните луѓе и вредните деца, срам да ви! Слушај, момче, не додевај, зошто викаш, а? Па нели циркус? Циркусот почнува во 8 часот, сега оди си дома. Не сакам дома. Убаво ти велам дома. Не сакам дома, ама сакам циркус, разбираш? А нели ти реков дека циркусот почнува во 8 часот? Ама јас не сакам во 8 часот. Јас сакам циркус постојано. За секогаш. Да, де, за секогаш. Па како? Па, така. Навистина? Навистина, да, да. Ама чесен збор. Чесен збор. Ама чесен циркуски збор. Чесен циркуски збор. Добро, почекај малку. Добро, ќе почекам малку. Кој ништо не ризикува, тој ништо не добива. Без мака нема погача. Ајде, почни, помогни ми. Што? Па да чистиш малку. Е, ти благодарам многу, ама јас тоа не знам да го правам. О, а што знаеш? Драги гледачи, се јавуваме директно од градскиот стадион во Скопје, каде што пред 2-3 минути Вардар стана есенски шампион на фудбалското првенство на Југославија. Тука до мене е Дарко Панчев, капитенот и центарфорот на скопскиот тим. Да го запрашаме како се чувствува. Што да ви кажам? Многу сум радосен и среќен, никој не очекуваше оваа победа. Меѓутоа, еве и благодарам на оваа прекрасна скопска публика што не бодреше. Ви честитам за успехот и пожелувам вака да продолжите и во пролетниот дел од првенството. Ви благодарам. Многу ви благодарам. А сега да го видиме победничкиот гол на младиот Џипунов, постигнат во 71-та минута. Џипунов во левата страна, продира, фантастична шанса и гол, 2:0, и тоа е победа на скопски Вардар, сигурна победа. Еве ви го тоа и успорено, драги гледачи. Џипунов во левата страна и 2:0. Шабан Трстена, Ким Јанг Ванг од Кореја е жилав борач. Меѓутоа Шабан Трстена не се предава и еве го во акција. Шабан Трстена, туш! Наташа Мешковска, уште 24 до целта. Наташа Мешковска и победа! Нов апсолутен македонски рекорд! Наша лепа Сандра Дубравчиќ у плавој комбинација со жутим шлјопкицама на црвено. Одобрала е троструки тулуп, четвероструки аксел. Боба Живоиновиќ. Сет меч топка за Боба Живоиновиќ. На другата страна Џон Мекинро. Победа на Боба Живоиновиќ! Победа! Е, ти си дошол на погрешна адреса, па ти треба да бидеш спикер, а не циркузант. Циркусот е мојата единствена животна шанса. О, а зошто? Затоа што учителката ми рече: „Тебе не те бива за ништо друго, освен за циркус.“ А што би работел во циркусот, а? Еј, како што би работел? Би сакал да бидам, на пример, човек ракета. Би вежбал на трапез, би јавал коњи, би ги мавал со камшик. Би сакал Си било еднаш едно момче и си имало два бели гулаби во срцето. Време чекале да полетаат. Дошол ден, гулабите ги растресле крилјата и летнале, летнале право кон сонцето. Момчето беше си зело еден железен стап Беше си ставило малку лебец во торбата и си пошло на пат да ги бара. Одело, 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 и еве ми ти го сретило сонцето. Ој ти, мило прекрасно сонце, али ги виде моите два бели гулаби. Долг пат изодев, гулабите не ги најдов. Еј, иди бре, момче, порно е да ѝ опиташ облаците. Чунки коа облак да едни пати растнат пред мене, колку силно и да греам, не можам да ѝ пробијам. Деј ги иди вие широки облаци, али сте и виделе моите два бели гулаби? Арно бре, момче, туку ене го ветрот, ко ќе дувни, не се знај кој кај да фати. Тој најарно ќе ти кажи за твоите гулаби. Добро утро, ветре. Али си и видел моите два бели гулаби? Еј, иди бре, момче, лели бараш, ќе и најдиш. Појди си дома, можеби гулабите таму да те чекаат. Кога се вратило момчето дома, гледа, едно момиче ги држи в раце неговите два бели гулаби. Момчето си разбрало оти гулабите биле тука, ама дека никогаш не ќе и најдел ако толкуа не и барал. Е, и јас така си мислев. Патувања по светот, одење по тел во блескава облека. И магионичар со таинствена шапка на главата би ги претварала зајаците во гулаби и гулабите во зајаци. Кога се качувам угоре право, се држам цврсто за се што е здраво. И така лесно, ко вселенски брод, стигнувам часкум до светлиот свод. Тој свод е небо, јас ѕвезда со слава, со златен ореол околу глава. Со звучно име, со поглед без гнев, со љубов, среќа, со гордост и смех. Светлост, нежност и роси. Роси. Пред вас разлевам коси. Коси. Сегде пливнала врева, мојот поглед ве крева, крева. Сводот цвета. Цвета. Јас горам. Горам. Клетка. Клетка. Ви годи. И безброј желби ви плоди. Сводот цвета. Цвета. Јас горам. Горам. Клетка. Клетка. Ви годи. Годи. И безброј желби ви плоди. Опа! Опа! Светлост, нежност и роси. Роси. Пред вас развевам коси. Коси. Сегде пливнала врева, мојот поглед ве крева, крева. Сводот цвета. Цвета. Јас горам. Горам. Та клетка. Клетка. Ви годи. Годи. И безброј желби ви плоди. Сводот цвета. Цвета. Јас горам. Горам. Та клетка. Клетка. Ви годи. Годи. И безброј желби ви плоди. Плоди. Браво! Мангупи невоспитани! Постојано ме задеваат. Што се овие двајца? Исто што и јас, колеги. Не, мислам, што работат, што се по занимање? А тоа? Да. П, П. П, П. А што си ти? Е, јас сум исто П, П. П. А што е овој, а? Маки. Маки. Маки? Маки? Тој е од тие. Чекај, чекај, а што е тоа П, П? Што е тоа? Тоа ти е помошен персонал. Знаеш она во циркусот кога се менува сцената? Да. Има едно свирче. Да. И свирчето свирнува. И ние трчаме, носиме кафези, маси, разни реквизити, чистиме. Е, а потоа доаѓаат звездите. Ја изведуваат својата точка, публиката им аплаудира. И потоа пак свирче, пак трчање. Страшно го мразам свирчето. Еј, о! Изненаден си, нели? Не можеш да сватиш. Сваќам, сваќам. Ау, ау! Јас сум Тарзанета, кротителка на лавови. Нека почнат да бијат тапаните. Лавовите скокаат и се тркалаат. Уау! Моето добро срце им дава бомбони. Еве доаѓам до најголемото лавче. Му ја отварам устата, му ја ставам главата во неговото ждрелце додека луѓето треперат и го задржуваат здивот. Уау! А кога лавчето ќе ги стисне своите запчиња, хрск, и ќе ти го одгризе главчето, мљаск, сите ние повторно ќе издивнеме аск. Ајде, ма бегај, додека ти станеш кротителка на лавови, лавовите ќе изумрат сите до еден, така да знаеш. Ох. Еј! Еј! Кој се разбрекал? Ха? Кој, а? Кој си ти воопшто? Кој? Е, од мама и тато. И што сакаш овде? Јас би сакав циркус. Циркус! А, па одлично. Е, па токму тоа, циркусот, тоа сме ние, Сончето, мрежата, Мешко и јас. А од кај ти е мрежата? Како од кај ми е? Ја најдов во паркот, ја ставив на грб и ја донесов. Ај, како ја стави на грб кога има најмалку 1 тон и 1000 килограми? Е, па од кај да знам дека има 1 тон и 1000 килограми? Ај. Ја ставив на грб и ја донесов. Буп! Браво. Еве ја. А велосипедов? И него го позајмив. Буп! Го донесов. Не, на раце. Од кај ви е вам ова мангупче? Од надвор. Од надвор. И што сака? Циркус. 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 Одлично. Тогаш нека покаже што знае. Не знам ништо, јас само... Квиз, еве, вака, квиз, зошто Ние ќе одговараме, ти ќе прашуваш. Не, ние ќе прашуваме, ти ќе одговараш. Ајде. Одлично, одлично. Квиз, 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 квиз. Добро вечер, драги гледачи, вие овде во нашиот циркус и вие покрај малите екрани. Го започнуваме нашиот вечерашен квиз под име „Покажи што знаеш“. Инаку, како и секогаш, прашањата за нашиот вечерашен квиз ги составија нашите познати научници. Дипл инж, технолог по текстилна насока, другарот Димитрие Мешко. И дипл инж, технолог по хортикултура, другарката Валерија Цар. Да, инаку, како и секогаш, како и досега, низ емисијата ќе ве води вашиот познат водител, Млаки Даки, да, ова, вечерва со нас, во нашиот циркус, во нашиот квиз ќе биде присутен нашиот познат супервизор Даки Сто Маки. Седи, Даки, седи. Да, па би можеле да започнеме со квизот. Прашање прво. Што знаеш? Ништо. Браво, еден поен. Еден поен. Прашање второ. Дали знаеш нешто друго? Не знам. Браво, два поена. Прашање трето. Дали воопшто нешто знаеш сега? Знам. Срцево вгради, преплашено е, сѐ само така, тик-тарака бие. А јас би сакал смел јунак да бидам, сегде да шетам, што сакам да бидам. Со мене сите шега бијат, со груби раце уши ми тријат. Но нека, нека, што зеле ќе вратат, навреди скапо ќе платат. И ха-ха-ха, ќе се перчам тогаш јас, и од среќа ќе се смеам, песни клоуновски ќе пеам. И ха-ха-ха, ќе се перчам тогаш јас, и од среќа ќе се смеам, песни клоуновски ќе пеам. грати, преплашено е, се само така, тик тарака бие. А јас би сакал смел јунак да бидам, сегде да шетам, што сакам да бидам. Со мене сите шега бијат, со груби раце уши ми тријат. Но нека, нека, што зеле ќе вратат, навреди скапо ќе платат. Браво, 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 браво. Нашиот кандидат навистина добро е подготвен. Кажи ни колку е 13 по 27. Сега. 1452. Браво, одговорот е точен. А сега едно доста тешко прашање. Колку е, ве молам мир во салата. Да. Колку е 2 плюс 2? А? Ве молам да го повторите прашањето, да... Колку е 2 плюс 2? Ево ги, ево. Јај. Се извинувам, кај мене не е баш така запишано. Еве, не, ово е. Да, да, разбрав, но ќе мора да го консултирам нашиот супервизор и нашата жири комисија. Кандидат. Јој, јој, јој. Сега, ева, не би сакал, драги посетители, никого, драги гледачи, никого да разочарам, но сега одговорот, како да кажам, може да се земе за точен, но точен е. Браво, браво, браво. Да, додека нашиот кандидат малку здивне, малку се одмори, погледајте неколку минути економско-пропагандна програма од нашето ТВ студио. Музика, молам. Секое утро по две пржени јајца. По две јајца. По две јајца. За двајца. Внимавајте на знакот, две јајца. За двајца. Живинарска фарма С. Кокошкиново. Околија Скопска. Наброи неколку народни јунаци. Народни јунаци. Да. Марко Крале. Добро е. Спиро Квачката, браво. Димчо ЛБД, добро, добро, Никита Влечкарот, е, Трајчо сега, дали нашиот кандидат знае кој е Павле Дувле? Сега. А? Павле Дувле. Да. Павле Дувле. Павле Дувле роден 1800... Да? Не, Павле Дувле е светскиот првак во дува... Не, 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 не. Да помогнам малку. Можеби самиот збор ќе ти каже, ти кажува Павле Дувле. Имаш 5 секунди време за размислување. Жири, ве молам, сега. Еден, два, три, четири, пет, сега! Е, многу брзо. Сега? Не знам, никогаш не сум слушнал за тој ваш Павле Дувле, не знам. Браво! Честитам! И јас никогаш не сум слушнал за Павле Дувле. Одговорот е точен. Браво! Честитам! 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 Ви честитам, многу добро. Браво! Колешке, ви честитам, ви честитам, многу добро сте ги составиле, колешке, прашањата. А, колега. Колега, ви честитам. Браво, колега, не ви честитам. Браво. О, ај, слушај, дај сега се што имаш, пари, банкноти, шајчиња, се што имаш за јадење, банички, земички, салами, гуми за жвакање, други гуми, тракторски гуми. Гледаш, те примивме. Те примивме. Се радуваш ли, а? Ме примивте. Да. Ема, знаев јас дека ќе ме примите. Па не попусто учителката ми велеше. Плачеше. Вели, тебе не те бива за ништо друго, освен за циркус. Одам да се подготвам за настап. Да, подготви се. Циркусот е малечок, аренава е тесна, во него живееме, се гласиме со песна. Се гласиме со чекори, Со гегови, со бука од возбуди, забрзано и срцето ми чука. Тоа не исполнува, желбите ги расне, смеата не стивнува, љубовта не гасне. Циркусот е малечок, аренава е тесна, во него живееме, се гласиме со песна. Се гласиме со чекори, со гегови, со бука од возбуди, забрзано и срцето ни чука. Каде е арената? Каде е, кажувајте? Одам јас на... Абе, ќе ме пуштите. Ау! Оп, оп. Еј, ти би сакал веднаш да настапуваш. Па да, да. Ама ти не знаеш ништо. Како не знам, гледаш како знам да возам на наушници. Како не знам? Браво, браво! Навистина си многу храбар. Да, да, само треба да јадеш уште многу фурни леб. Е, па не биди тажен, и ние не настапуваме пред публика. Ете јас со својата надареност. Јас со својот мозок. А јас со своите мускули. Ама чекајте, чекајте, па што да сторам, а? Е, па види што да сториш. Треба многу да се учи. Да, да, да се учи. Да, да, да се учи. Да се учи. Да. Е, тоа веќе некаде сум го слушнал. Ама никој никогаш не кажува за што да учам. За клоун. За клоун се разбира. Да, да, за клоун. За клоун. Не, ама да станеш клоун, треба да си многу итан. Да, да, да. А ние двајца ќе ти покажеме се. Еве, вака си. А кога, кога? Е, следниот час. А до тогаш сонувај и смеј се.